Министерства и мислам дека за ваквите фрустрации нивни има други институции кои што се доста по-компетентни од нас. Во таа насока само ќе кажам дека повторно ни открија топла вода и ни кажа дека дел од долговите кои што училиштата ги наследуваат, еве и оваа година ќе продолжат со интензитет онаков за каков што општината е виновна и дека општината не ги исплатила финансиските средства. Значи, само да повторам, за нив е енигма и повторно максимално незнаење. Точно дека кажавме дотациите кои што ги исплаќа Министерството за образование редовно се исплаќаат и кон општината и од општината кон училиштата, меѓутоа нивното незнаење, спекулација и фрустрација во делот каде што ја обвинуваат општината за неисплатени финансиски средства и дека тие блок дотации практично каде оделе, сугерирајќи или и алудирајќи на нешто дека тие средства одат на друго место и некој за друга намена ги троши. Значи, господа од ЛДП, мислам дека крајно време да посетите некоја обука, да ве едуцира некој, да сватите што значи локалната самоуправа,